ќе рестартира адвемрежи на менеджи за наводнување на Густеварското поле за 550 хектари земјиште кој треба да се наводнува, ќе се исчиста 17 километри канал. Обштината е подготвена за активирање на водната заедница. Во нашиот град би имаме две заедници, водна заедница Шарски води, што е формирано во 2005 година и ги опфатува земјоделските култури во селата Равен, Здуње, Дебреше, Зубовце, Врапчиште. Вкупната површина е 550 хектари или дистанцата на должината на канализацијата за наводување близу 9 километри. И другата водна заедница е водната заедница Чегране, исто така е формирана од 2005 година за наведување на земјоделските култури за селата Чегране, Тенчо, Волковија и Теново, офатува 600 хектари или дистанцата близу 8 километри. Се договоривме со нашиот министер за земјоделие, господин Цветков, општината што може да помогне за да се прават проекти за канализација за наводување и тоа од Равене до Врапчиште да се очисти, а посебно од Здуње до Врапчиште, зедов врска да го направиме проектот као општина заедно со нашата администрација, а за опфатот во Чегране имаме проект и сега останува министерот да види, да предвидува во својот буџет што може да помогнува за земјоделските култури, за овие краишта. Министерот Михаил Цветков потврди дека средствата се обезбедени, но за започнување на активностите се чека апликација на проектите. Овие системи за наводнување се неизбежни доколку сакаме да имаме едно земјоделие континуирано и да можеме да ги планираме нашите посеви, односно култури кои што сакаме да заседуваме. Тука кажа градоначалникот дека еден од поголемите проекти кои што се планира ние како Министерство за земјоделие да го реализираме, тоа е системот за наводнување Равен Речица, каде што некаде околу 500 хектари, 3000 хектари треба се наводнуваат, се работи за една огромна површина, за еден огромен проект, некаде кој ќе кошта околу 18 милиони евра. Истиот проект е влезен во владината програма за реализација 15-18 година, значи очекуваме дека за овие 3-4 години, ините 3-4 години ќе се реализира овој проект и секако сте свесни што ќе значи за овој регион тука за земјоделците, значи ќе имаат вода, така да кажам, во изобилие. Откупни центри за земјоделските и градинарските производи за сега во Гостивар нема, но набрзо се очекува нивно отварање. Земјоделците сега за сега се разединети, самостојни и практично и оно што го произведат, тешко го продават на пазарот, бидејќи кога излегувате мал и сам на пазарот и цената е пониска. Така да од тие причини ние предлагаме сега со формирање на овие задруги, каде што земјоделците ќе се организираат и организирано ќе настапуваат на пазарите, се со цел да си ја подигнат својата цена. Секако дека оно што прашате за откупните центри, тоа е една од основните работи кои што треба да ги има да бидат изградени и во тој правец, значи, може и преку ИПРД програмата да се финансираат. Повеќе откупни центри и во моментот се градат и се пуштени. Се со цел за да можеме производството што ќе го произведат земјоделците да биде пласирано, односно да биде пласирано на пазарот, искалибрирано, испакувано, онака како што го бара пазарот, онака како што го работи и нашата конкуренција. Во Гостивар има над 5000 хектари плодно земјиште, истите претежно се наводнуваат од водите од Вардар и од Шарските извори.